На меѓународниот турнир Солидарност Опен, кој се одржа во Скопје, каратистите на карате клуб Македонка освоија едно сребро и два бронзени медали. Нина Карева освои сребро, додека Никола Митев и Симона Панова бронзени медали. Турнирот беше во организација на Карате Федерацијата на Македонија со техничка организација на карате клуб Солидарност. На 21-то издание настапи околу 600 надпреварувачи.